Počitovane dame i gospode, dobar den. Vrdoslovan člen 39 od Zakona za lokalna samouprava na Republika Makedonija, člen 15 od Statutotna opština Rosoman i člen 58 stav 1 od Belovnika za rabota na Sovetotna opština Rosoman, ja otvaram 27. sednice na Sovetotna opština. Pre da go pročitam dnevniot red, ги ставам на усилување записниците од 25-та и 26-та седница. 26-та вонредна седница. Одиме по ред. Записникот од 25-та седница. Дали има забелешки на записникот? Погледи. Што ли? Колеги се репници, почитувани медиони, почитувани домашни. Значи, јас имам само една забелешка и мислам дека тука во точката 5 заклучот во однос на предлогот за донесување на интегриран локален развој план на општина Росман за период 2019-2021 година беше донесена 109 гласа за. Значи, тука имавме прво барање од мене да се избрише ставот во програмата, каде што пишуваше да се изгради депонија во општина Росоман. Значи тоа тука во записникот не е ставено само како заклучок. Значи сакам во записникот да стое дека е побарано, дека Совјетот донел одлука да се избрише точката од зборовите од таа програма, дека нема да се гради локална ова регионална депонија во општина Росоман. А тука во записникот не стои тоа, стои како заклучок. Ако може тоа само да го смените, нема проблем тука. Може, може. Едно го нема видено заклучок. Значи, борете забелешката дека тоа го кажа во листата на седмица. Значи, тоа заклучок од него видел што стои во заклучок. Значи, Советот не го донесе тој план или програма што беше, не го донесе заклучок во кој што стои, да се избрише тоа и тоа што го ви пишете. Добро, каде напишам, да? Заклучок од тие заклучок што ја донесе. Значи, Советот не го донесе планот, интегриран ли како таму наведено, не го донесе заклучок да се преправе планот, да се избрише тоа, па после да се остави до вас. Добро, добро, добро. Да, новачи да стават наклонно. Да. На усвојување. Дали има други забелешки на записникот од 25-та седница? Ако нема други забелешки, записникот го ставам на гласање. Кој е за усвојување на записникот од 25-та седница на Советот? 8 гласа за. Записникот од одржаната 26-та воредна седница на Советот на Општина Росоман. Дали има забелешки? Бидејќи нема забелешки, записникот го ставам на гласање. Кој е за усвојување на овој записник? 8 гласа за. За работа на оваа седница, согласно пристигнатите материјали од овластените предлагачи, врз основа на член 60 од деловникот на Советот на Општина Росоман, го предлагам следниот дневен ред. Точка 1. Предлог извештај на Комисијата за финансии и буџет од одржаната седница на ден 20 септември 2019 година. 1.1. Предлог ребаланс на буџетот на Општина Росоман за 2019 година. 1.2. Предлог решение за давање на согласност на годишниот план за вработување на јавното предпријатие за комунална дејност Росоман од Росоман за 2020 година. 1.3. Предлог решение за давање на согласност на годишниот план за вработување на Општина Росоман за 2020 година. 1.4. Предлог одлуки во однос на поднесени барања од правни и физички лица. Втора точка. Предлог извештај на Комисијата за образование и култура, спорт и одбележување на празници и манифестации од одржаната седница на ден 20 септември 2019 година. 2.1. Предлог решение за давање на согласност на годишниот извештај за работа на Основното општинско училиште Пере Тошев Росоман за учебната 2018-2019 година. 2.2. Предлог одлука за донесување на годишната програма за работа на Основното општинско училиште Пере Тошев Росоман за учебната 2019-2020. Точка 3. Предлог извештај на Комисијата за верификација, мандатни прашања, избори и именување од одржаната седница на ден 20 септември 2019 година. 3.1. Предлог решение за разрешување на еден член од училишниот одбор на Основното општинско училиште Пере Тошев Росоман, именуван од основачот Општина Росоман.
Точка 4. Предлог решение за давање на согласност на правилникот за изменување и дополнување на правилникот за систематизација на работните места во јавната општинска установа Детска градинка Праскич код Росоман. Точка 5. Предлог одлука за донесување на годишната програма за работа на јавната општинска установа Детска градинка Праскич код Општина Росоман за воспитно-образовната 2019-2020 година. И точка 6. Предлог програма за дополнување на програмата за изработување на урбанистички планови и локално урбанистичка планска документација. Отварам претрес, односно дневниот ред. Дали има забелешки, дополнувања? Слово еден се. Почитувани дами и господа, врз основа на започнатото, нели од претходната воредна седница 26-та, не се лажам. Значи, во врска со заклучоците од воредната седница на Совет на Општина Росоман, ќе ставам нова точка на дневниот ред за оваа седница. Доставување на информации во врска со задолженијата кои беа доставени за бесправната изградба на сепарација во катастарска општина село Сирково и врз основа на Законот за води, односно во точка 3 заштитни зони или член 96 определување на заштитни зони. На ова седница ја ставам и следнава точка предлог одлука за определување на река Црна на територијата на Општина Росоман за заштитна зона. Предлог одлука за? Предлог одлука за определување на реката Црна на територијата на Општина Росоман за заштитна зона. Врз основа на став 1, точка 4, 5 и 6, односно на став 2 од член 96 од Закона за води. Благодарам. Дали некој друг разбор? Само седната точка уште еднаш, доставување на информации? Во врска. Во врска со... задолженијата. Не беа задолженија да се достава до Министерството, да? До каде е стигнута, што е престигнута, што е договорено. Во врска со задолженијата? За бесправна изградба на сепарација во КО село Сирково и за искупот на песок го испуштив, се извинувам. Дали да станам уште еднаш? Како посебна точка или воедно да били се? Не. Го имам, го испуштив и под Б. Тука е доставување на информации во врска со задолженијата за бесправниот искуп на песок на територијата на Општина Росоман. За сите ги 7.1. Нека биде доставување на информации во врска со задолженијата за бесправно искупен на песок за сите. Така ли? Да, за песокот. Ајде, значи, нека биде како посебна точка. Значи, како посебни точки да биде. Добре. Значи, под 1, доставување, односно која ќе дојде на ред во дневниот ред, 7, доставување на информации во врска со задолженијата за бесправната изградба на сепарација во КО Сирково, катастарска општина Сирково. Добре. Под број 8, доставување на информации во врска со задолженијата за бесправниот ископ на песок на територијата на Општина Росоман. И како следна точка број 9, предлог одлука за определување на река Црна на територијата на Општина Росоман за заштитна зона. Предлогот на данас го ставам на гласање, ако нема други предлози. Има ли други предлози? Предлогот на Танас оставам на гласање, кој е за дополнување на дневниот ред со овие три точки? 8 гласа за. Дневниот ред дополнет го ставам на гласање. Една точка. Како? Три точки после. Три после. Дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за усвојување на дневниот ред комплетно со новите точки?
Прва точка. Предлог извештај на Комисијата за финансии и буџет од одржаната седница на ден 20. септември 2019 година. Помолам председател да се произнесе. Добар ден, почитувани градоначалник, почитувани советници, почитувани медиуми. Комисијата за финансии и буџет од одржаната седница на ден 29.2019 година до Советот на Општина Росован го доставува следниот извештај. На седницата на комисијата присуствуваа 4 члена и раководителот на одделението за финансии во Општина Росован. На дневен ред на оваа седница беа утврдени 4 точки. Точка 1. Во однос на првата точка од дневниот ред, разгледување на предлог ребаланс на буџетот на Општина Росован за 2019 година, по спроведената расправа и даденото појаснување на ставките од ребалансот од страна на раководителот на одделението за финансии, комисијата со 4 гласа за предлага советот да го донесе ребалансот на буџетот на Општина Росован во форма како што е доставен до членовите на советот. Точка 2. Од дневниот ред, предлог решение за давање на согласност на годишен план за вработување на ЈПКД Росован од Росован за 2020 година. Комисијата не расправаше во однос на оваа точка и за истата ќе се расправа на седница на Советот за да се даде појаснување од страна на предлагачот во однос на годишниот план за вработување. Точка 3. Во однос на третата точка од дневен ред, предлог решение за давање на согласност на годишен план за вработување на Општина Росован за 2020 година. Комисијата не расправаше во однос на оваа точка и за истата ќе се расправа на седница на Советот за да се даде појаснување од страна на предлагачот во однос на годишниот план за вработување. Точка 4. Во однос на четвртата точка, разгледување на барања од правни и физички лица, беа разгледени следните барања. Во однос на барањето број 08-443/1 од 23.08.2019 година, поднесено од страна на ФК Росован 83, за кое се бараат финансиски средства за надпреварување во Третата македонска фудбалска лига, Централен регион, комисијата со 3 гласа за предлага советот да донесе одлука за одобрување на финансиски средства во износ од 50.000 денари. Во однос на барањето број 08-462/1 од 30.08.2019 година, поднесено од страна на Кошаркарскиот клуб Спортисимо Кавадарци, со кој се бараат финансиски средства за котизација за надпреварување во втора кошаркарска лига, како и во неколку селекции на македонските лиги, комисијата со 3 гласа за предлога советот да донесе одлука за одобрување на финансиски средства во износ од 30.000 денари. Во однос на барањето број 08-487/1 од 11.9.2019 година, поднесено од страна на Ристе Ристевски од село Манастирец, со кој се бара финансиски средства за лекување, комисијата со 3 гласа за предлага советот да донесе одлука за одобрување на финансиски средства во износ од 10.000 денари. Комисијата предлага советот на Општина Росован да го усвои овој извештај од целото. Благодарам. Благодарам. Еден точка, еден предлог ребаланс на буџетот на Општина Росован за 2019 година. Отварам претрес по оваа точка, дали некој бара збор? Почитувани советници, почитувани градоначалник, почитувани медиуми. Материјал добивте, значи ребаланс 2019 година, материјал добивте комплетен и финансиски извештај у кратки црти, кај што има запачење само од оние ставки што треба да претрпат измени. Буџетот на Општина Росован за 2019 година беше планиран на 31.328.728 денари. Со ребалансот имаме зголемување од 25.391.425 или вкупно буџет само за Општина Росован предлагаме да изнесува 56.720.153 или со ребалансот опфатен за детска градинка и за основно училиште Петре Тошев, вкупниот буџет за 2019 година со ребалансот ќе биде 115.854.153 денари.
И сега у кратки црти, конкретно за буџет на општина Росоман. А0 програма, тоа е совет 426210, зголемување 50.000 денари, градоначалник зголемување 60.000 денари, општинска администрација се предлага зголемување за 290.000 денари и тоа е во три позиции. Понатаму одиме зголемување F1 програма од 1.225.000, зголемување од 600.000 денари, тоа исклучиво се однесува програма за изготвување на проекти. Ние имаме више некои обврски што треба да ги платиме до крај на годината. ИА програма, јавно осветлување, тука беше планирано со ребаланс од 1.420.000, со буџетот, се извинувам, со ребалансот се планират зголемување од 2 милиона денари, или потребно за јавно осветлување програмата да изнесува 3.420.000. ЈД програма, тука имаме најголемо зафаќање, имаме три капитални проекти кои се во тек, кои отпочнуваат со реализација, и тоа е изградба на локален пат од село Трстеник, од село Манастир до село Трстеник, во комплетно завршување и реализација на овој проект ќе изнесува 21.991.425 денари, големување од кој што 19.591.425.000 денари имаме добиено средства од агенција за финанска подршка на понатаму 1.841.841.022 за исто се однесува за Манастирец, изработка на водовод, и 602.847 за уредување на централно подручје во општина Росоман. Или вкупно 22.035.294, тоа се само средства одобрени без ДДВ, и за тоа со ДДВ негде ќе изнесуваат околу 25 милиона денари. Колку што еднаш повтори ова за уредување на централното? За централното 602.000 имаме добиено средства, 602.847. Колку, мислам, целокупната финансиска конструкција колку ќе биде? Целокупната финансиска конструкција негде ќе биде околу 1.300.400.000, зависи. Во тек е. Тоа што треба да видиме колку ќе биде, на колку е добиен тендер, од 1.540.000. Тука негде. 1.600.000. И одиме понатаму, ЈГ програма 2.810.000 водовод и канализација, тука имаме плюс големување 400.000 денари. Јас напишав изградба за систем за водноснабдување во Манастирец. Мислам, со овие 1.810.000 ќе ги покриеме и водоводот во Манастирец и водоводот за фаќањето во Сирково. Тука укажување на градоначалникот дека ќе има уште една инвестиција која до крај на годината околу 400.000 би се реализирала за на комисијата некнеја појаснив дека ќе има зафаќање за нов крак на канализација за основно училиште Пере Тошев, која е негде околу 400.000, или вкупно 3.210.000 со ребалансот. Значи, овие 3-4 што ги повторив, јавно осветлување 2 милиона, овие локалниот пат, централното подрачје, водоводот во Манастирец и овај крак за Пере Тошев, вкупно тие се исклучиво капитални инвестиции и негде цирка ќе изнесуваат околу 25 милиона денари. Сите овие инвестиции се во тек, тендерите се, некои се завршени, некои се во тек сега во реализација, и планираме до крај на годината дека сите ќе бидат завршени. И за тоа се отиде со драстично зголемување, негде
со 80% од планираниот буџет за 2019-та. Некој може би да каже зошто сега не ги знаевме дека ќе се одобрат овие средства, затоа и не ги планиравме во буџетот што го носевме во 2018 за 2019 година и затоа ова сега кој и добивме виши договорите и подпишавме, почнаа во тек и реализација на проектите и затоа отидовме со драстично зголемување на ребалансот. Тоа е што се однесува до општина Росоман. Блок дотација за перетошеви за детска градинка имаме зголемување од 3.300.000. Конкретно за основно училиште Перетошев, тука има само зголемување за плати, дали 5%. Таму се поголеми повеќе од вработени околу 60 и нешто луѓе и затоа има зголемување за плати при донеси 1.160.000 и капитални расходи од 1.300.000 денари. Во тека и тамо се изготвува проектна документација за доградба на две училници. Имаме ние предвидено во буџетот околу 2.580.000. Со ребалансот се планира дека 3.800.000 денари за капитални расходи и 200.000 за отпочнување, т.е. во тек и тендер за распишување за обезбедување на имотот, т.е. обезбедување на школото за Перетошев. До крај на годината планиравме 200.000 денари. За детска градинка, тука има само зголемување 30.000 за електрична енергија, конкретно за новиот дел што треба више да почне со да се пушти во употреба, 30.000 за струја за овие 3 месеци до крај на годината. Изградба на проекти, во тек е и подготвување на проект за изготвување на доградба на на постоечката детска градинка и 150.000 купување на мебел, т.е. и ви образложи детски кревечиња, опрема и климоуред. 150 или вкупно за детска градинка Праскичка, зголемување 240.000 денари. Вкупно, значи 3.300.000 за школото и за градинка. Благодарам. Дали некој бара збор? Видеќи никој не бара збор, го заклучувам претресот. Точката е ставам на гласање. Кој е за усвојување на предлог ребаланс на буџетот на Општина Росма за 2019 година? 8 гласа за. 1.2. Предлог решение е за давање на согласност на годишниот план за вработување на јавното предпријатие за комунална дејност Росоман од Росоман за 2020 година. Повели директор. Почитувани советници, началник, значи нек не се извинувам што не бев на комисијата присутен, бидејќи имавме неколку денова поликура проблем со водата, па морав да бидам таму и се надмина тој проблем. Значи, како што е редот во законски рок, ја пак да го поднесе овој план за вработување за 2020 година. Гледате и самите, знаем и сите дека со набавката на новиот трактор и сега и камионот кој што треба да се стави во употреба, а и заложбата на Општината на Советот и на ЈПК да е да се прошири работењето на комуналното во изнесување на смет од другите населени места, да не се стварат диви депонии. Го поднесуваме овој план за кој што целта е да се обезбедат 5 тои вработувања, еден шофер со цека категорија и четворица обшти работници, за да може комуналното да спроведе оваа активност и да во својата програма за 2020-та, значи воведе и втора смена, каде што ќе можеме да ги обвлекуваме сите овие работи околу изнесувањето на сметот. Исто така, потребни се 20 вработени кои што во цело ќе бидат ангажирани за пометување, косење и одржавање на парковите. И тоа исто е еден проблем кој што ние не успеваме целосно да го навремено решиме, бидејќи
не достигаат луѓе, а ние наоѓаме, ангажираме неколку луѓе со договор на дело, но оно за да најдеме по-квалитетни луѓе за работа, значи секако луѓето сакаат заинтересирани работници за колку би се јавиле, сакаат да им биде решен статусот со вработување. Со договор на дело, значи многу потешко, можеме ние да се снајдеме за ангажирање, редовно ангажирање на луѓе за таа работа. Јас не би должил, значи барањето е за 5 работни места, едното е шофер со C категорија, бидејќи имаме само во едното еден работник кој што ја обавува таа функција и со C категорија за возење на камиончето и мораме уште еден да обезбедиме. И другите се општини работници, од кои што двајца по потреба би го возели и тракторот. Благодарам, директоре. Дали некој друг бара збор? Почитуван градоначалник, почитувани колеги советници, почитувани медиуми, почитуван директор на јавно комунално предпријатие. Внимателно ве следев и сето тоа што кажувате е така. Добро е што јавното комунално предпријатие после известно време добивме и уште едно возило за изнесување смет и еден трактор со прехолица. И сега пред нас советниците е доставен план за вработување за нови лица, за нови 5 лица за трајан работен однос. Јас сакам да ми поясните. Јас математиката така обожавам и калкулирам, но калкулирам бројки. За овие 5 луѓе, ако знаеме дека Законот за минимална плата што го спроведува ова влада, актуелна влада, дека од следниот месец имаме најава дека минималната плата негде ќе изнесува 14.500 денари. И кога новиот 14.500 денари му ги додадеме оние 48% за придонеси, и ако ги помножиме по 12 месеци, за едно лице би ни требале 240.000 денари на годишно ниво. Ако овие 240.000 денари ги помножам со 5, добиваме на бројка од 1.200.000 денари или да се изразам на европски околу 20.000 ева дополнителен разход за плати и придонеси. Сечарвајќи се од извештаите, завршните сметки на јавното комунално предпријатие, ако се сечарвате бурно, дебатиравме тука на оваа говорница, каде што по тие дебатирачи бев и јас, и нели се испиравме по таа бројка позитивно-негативно. Колку ще сечувам дека позитивата од минатата година беше многу мала, и ако ги изголемеме овие 1.200.000 денари, се плашам да не забегаме во таа непосакувана минус. Сега сме некоја абсолютна нула или позитивна нула, но се плашам да ве слушам внимателно, кажувате дека им ќе воведувате втора смена. Тоа е охрабрувачки потек, но знаеме дека и за втората смена имаме и дополнителни расходи. Трошкови на нафти, амортизација на возила и сето тоа повлекува трошкови. За да не убедите нас, советниците, дека комуналното предпријатие и покрај овие ангажирани 5 нови лица, и покрај овој расход од 1.200.000 поред моја математика, дали треба без основа на нешто да ни доставите као некој предлог бизнес план, како во идните месеци или во идната година вие би се оперирали приход, за да не се осет овие расход. Ја немам ништо против овие работувања, искрено. Но сакам вака да видам како размислувате менеджерски, дали имате вие во иднина некоја рамка или некој бизнес план, за да не дојде во случај, за да ни следните 3 месеци од наредната година да направиме ребаланс на буџетот, за да ги покриеме трошковите на јавното комунално предпријатие. Многу транспарентно, без политичка позадина,
го кажувам воа многу домачински, многу се чувствувам јас дел од оваа општина. Сакам проекти да има, сакам да има нови возила, нови вертувања, но е на презентација моја. Почитувани, очекувам во изминатиот период, нели на ниво на политички субјекти, со представникот на комуналното предпријатие, со градоначалникот, тука да, значи, нели, изнајдеме начин и поддршка на овој годишен план за вработување, за наредно вработување. Кога се работи за договор за дело, значи, тоа е значи, од одреден временски карактер и тука директорот веќе, значи, не можеме да нафлеваме сега во неговите областувања, меѓутоа, кога се работи веќе за пет работни места, не едно, две или три, него се веќе пет, и самите, значи, низа од граѓаните проявуваат интерес за подполнување на овие работни места. Сега, сите бараат начини и можности како да дојдат до тоа вработување. Значи, ние не даваме вработување, меѓутоа можевме, како политички фактор, да посочиме на одреден квалитет од тие луѓе кои што ги задоволуваат овие критериуми и потреби на комуналното предпријатие. И затоа сметам дека планот вака, значи, оно е добро, дојде на дневен ред, но прашање дали ќе биде поддржан. Не дека нема општината потреба од 5, може има потреба и од 6. Меѓутоа, мораме да си имаме некоја си, како да кажам, пропорционална застапеност, за да не се случи тоа што се случуваше во изминатиот период, каде што работните места исклучиво беа подполнувани од една политичка партија, дали беа тоа членови, симпатизери, нивни, значи исклучиво од една политичка партија, и сметам дека таквиот тренд треба ние да го надминеме сега, и секое вакво битно прашање, значи, да со разбирање, со предходна консултација, да го едно одека едногласно да го донесеме. Сега за сега тоа, благодарам. Благодарам. Почитувам градоначалник, почитувани колеги советници, почитувам директор. Значи, морам да го кажам ова, затоа што на еден состанок на нашата партија Подем, членовите од мојата партија посочија дека ние како општина и како совет не се грижиме за лицата кои не се способни да се најдат сами работа. Значи, ставот на нашата партија беше да се, кога вие како директор, да видите дали може лицата, се прозива Горан и Зоки, доле што Стојанович, и што се лица кои не се способни сами да се обезбедат работа, а со текот на времето тие немаат ниту пензијско осигурување, може че биат здрави и живи. Значи, можете да помислите, за рекувате ви треба двајца луѓе за паметување на улиците во општина Росман, че тие се неспособни сами да најдат работа, ама вие, ако им дадите и ако им наредите нешто да работ, тие ќе извршат многу подобра работа од некои други што партијски ќе бидат партијски играчи. Затоа нашата партија предлага, ако вие дадете шанса на вакви луѓе да запослите во нашата општина, дека ќе имате поддршка во друг дел, не. Да му даме ред на кандидирате. Ајде, уште јадете. Роден ден ти. Колеги советници, да не привенуваме одма на партиски вработување сега. Само ќе има, јас мислам, директорот ќе има некои критериуми, ќе имаме распишено конкурс и тие луѓе ќе се пријават на конкурс. Најподобните личности ќе се изберат. Пред се рековме дека ние бараме работници за комуналното, а не бараме партиски војници. Ве молам да не ги мешаме работите унавред и да се пазариме од говорница кој кого ќе вработи. И имаме критериуми, според критериумите се ќе се достави документи. Јас мислам дека тоа веќе го надминавме и не гледам некоја разлика од која партија ќе бидат вработени.
Благодаря. Благодаря. Че отговараш, год си имам пуштите на начало? Няко. Ето, юнака не знам, що да кажа. Нити надлежни, нити възсакам да бидам. Почитувани съветници, почитувани присутни, аз мислам дека во врска со овие предлози за забелешките во делот на ангажман на, на луѓе кои би работеле во комуналното, дека не треба ни да разговараме, затоа што и до сегашната практика тоа го покажува дека ние не будиме селекција на луѓето, него едноставно бараме луѓе кои ще видат вредни и ќе одговорат на, на задачите. Тоа можете да го видите од консталацијата на луѓето кои што доаѓаат тука за работат за ДДЧ-ве тука, како пример ќе го земам. Сенат, како се вика, не знам, Сехи ќе го видите ме да. Значи, водиме грижа и за таа, мислам, овај, структура на население кои што не би можеле сами да обезбедат овај леп, него ние ги ангажираме. Сега единствениот начин на кој што ние можеме да го обезбедиме е договор, дел или привремено да се ангажираме. Секако дека ќе мислиме, тоа и нема да се водиме од онаа страна да бидат тоа луѓе ангажирани политички речеме така. Затоа што стварно тука не држи место тоа да го дискутираме. Ама политички, не дали политички, не се политички, беше социјални. Па ето го секи пример, тека. Ја изде сега го кажам, сега мислам постојано кој. Дали ќе даде образложение директорот? Значи, само уште. Во изминатиот мандат и текако бев и јас критичен према тогашното нивно работење, а и тогашната политичка партија која беше во опозиција. Значи, јасно и гласно одека одговорници го кажувавме тоа што го правиат тие. Сега, значи, еве и да не испадне дека е политички, не е на одмет, значи кога се работеше за едно вакво битно прашање за комуналното предпријатие, да се седнеше и да се разговара. Сепак, ние сме советници и треба да луѓето не избрале, треба, значи, со поставување на нивни прашања, како да, да им кажеме ние. Значи, доаѓа и ти вели, јас сакам да бидам на работа во комуналното. Имам предиспозиции, имам предиспозиции, не, градоначалник, ме молам, не се смејте, него имам предиспозиции, знам да метам, знам да, значи, и сега што да му кажеш, ти не можеш ти да бидиш, така, значи, мораме да, а се работи токму за таква категорија на луѓе кои што им се неотходни средства за екзистенција и затоа не е за посмет. Се уште во Обштина Росуман имаме лица кои што тешко доаѓа до средства за, за екзистенција. Ние, јас верувам и олеснителна околност ќе ви биде и вам да се слушне одговорен за ова, јас што го зборам, затоа што во дадена ситуација сакајќи на некој такво лице да му помогнеш, некоја твојата политичка партија ќе ти даде забелешка зошто си го ставил. А сега ќе имаш алиби и ќе кажеш дека Атанас Стојанов, еден представник од одредена политичка партија, односно од Единствена Македонија, овдека, значи, даде забелешка и не даде поддршка на планот, затоа што ние не постапуваме така како што треба да постапуваме. Значи, не е за... Значи, ова е сериозна работа и сметам дека во иднина така треба да работиме, не значи дека Атанас... Моите членови се бројат напасни тамо колку се, меѓутоа, ете, симпатизери се покажуваат повеќе и затоа, значи, јас нема кој да ми даде, и може би нема да исфрлам партиски, а меѓутоа ќе дадам поддршка за некоја лице кој е на вистина, му се потребни, при обезбедувајќи си ги со работа, не е така да му дадеме парите. Благодарам. Благодарам. Ајде, директора. Ја нема да навлегувам во коментарите, доколку има расположение, може да давам предлог да одложите точката во стрикно за комуналното. За наредна седница, затоа што има потреба од работување заради полната мощна и по-квалитетна работање на комуналното. Околу финансите кои што ги поставих по прашање советникот Јошев, говорите, значи, и сега на октомври месец, че има точка на
на комуналното извеще от заработението на 6 печечето работение. Там е добивката 20 нещо. Или че разправям и на комисия, че гледам да... Мисля, да я че гледам всяко присъте, не е лошо да се удържи предито на комисия. Но къде ще е наплата 71% до юни месец, до 30 юни. И с над 90% наплата, ако още ние постигнуваме до края на годината, значи нека до юни месец за 2019 имаме 1 200 000 денари да ги наплатим от водокористите, от користите на услугите, за които ще ги покрили овие вработувания и нормално са щедени в някои разходи, които ще предходно бяха малце по-големи, не знаете, така са неразпишуването на тендерите, бяха по-високи цените за услугите, сега са тия намалени. И когато с големи работените в другите населени места, с интенция на Сирково и сите населени, не само Сирково, Манастирец, Камен до Дъбрище, нормално там ще наплачаме някоя сума и там ще се с големи приходи. И планираме да на един собственик на местна заедница в Камен до, значи донесе отлука да го дадате водовод, локалният водовод на управление на комуналното предприятие, бъде, че има проблем, а това трябва да го продължим и в Дъбрище, затова ще ни законски не трябва да дозволим местните заедници да управляват водовите. Така да мислям, ако делът на финансите не трябва да има проблем, но нормално са наплата, която ще го задоволя процент от над 90%. И че има средства нели, за някоя одържаване на ова теклоните работи, които ще го имаме како потреба за теклоно одържуване на работените на комуналната. Значи, пак е вече посочваме доколко има разположение, стрикно за комуналното, за план за вратуване, ако не, може да допълнително отложите или да не иска да отлучите. Благодаря. Во контекст на поддршка на предлогот за зголемување на капацитетот на јавното комунално предпријатие, би сакал само како информација да ви дадам дека ние во наредниот период 10 диви депонии во општина Росоман ќе ги исчистиме во соработка со Министерство за живота средина, тоа ќе биде депонија во Сирково, во сите населени места големите депонии ќе ги исчистиме. Меѓутоа, ако ние не обезбедиме понатаму и услуга на граѓаните за собирање на сметот, ние тоа џабе ќе го направиме. А така да, со зголемување на капацитетот за односно ангажман на уште неколку луѓе кои би можеле да ги ангажираме во комуналното предпријатие, секако дека овие негативни последици во делот од сегашното неизнесување на сметот би можеле да ги надминат. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Да има никакви шанси да го пуштам предлогот на Гоце да подземање или како? Дали ќе одлучуваме по ова барање сега, предлог програма за вработување, или на предлог на директору да оставиме оваа точка за наредна седница? Ставиме за наредна седница, ако не. Повелеви. Заклучок. Јас мислам, колеги советници, дека веќе не треба да одлагаме. Секое одлагање е на нашиот ред. Ние предходно комуналното набави нов трактор со приколица, ние не можеме да вработат лица. Сега се набави и камион, ние пак не можеме да се вработат некои лица да екзистира од ова комунал. Да му дадеме шанса да не гледаме тоа политички. Ние сме тука 6-7 политички партии во Советот. Ако сите побараме по 2 вработувања, таму ќе видат 12 или 15 лица. Така да, поставете го тоа да оди на конкурс, да се вработат лица што ќе екзистираат. Се работи за обшт работник во комунално. Дозволете му на некои лица да екзистираат и да взимаат по некој динар плата, да се обавуваат својата работа. Секој совет критики до комуналното и не е критики, него тоа е жива вистина, дека општината не е веќе станата цела депонија. И ние сега одлагаме понатаму. Зашо понатаму? Зошто треба да одлагаме повеќе? Директорот е тој што треба да обезбеди средства за тие вработени таму. Тука сме ние како совет и како општина ќе му дадеме беспрекорна поддршка како што било и досега. Ќе го наблюдуваме нивното работење и да му дадеме шанса на луѓето да почнат да работат, да почнеме да ја чистиме општината. Со недавање на
на ова одобрение, на ова одлука да се оствари, ние ја загрозуваме општина. Депонии на секој ќожбек. Нови возила купени стојат на плацот пред општината, ние немаме оставено на тие 4 лица. Бараме да се окосат парковите, бараме да се пометат улиците, бараме да се собере ѓубре. Ако може тие четворица да сработат цела работа, да ги поделиме сите четворица по едно возило да му дадеме и нека обагуваат цела хигиена во општина Росен. Затоа да му дадеме шанса да почне комуналното да работи, мое мислење е тоа, и да не одлагаме повеќе. Исто и ние како село Свирково, исто и Манастирот, сите чекаме да добиеме некоја хигиена во нашите села. Дали сте поминали во нашите села да видите што се случува? Не и само, значи го Росен го решиме проблемот со тие 4-5 луѓи, две возила и сега ќе спиеме на тоа. Па чекаме и ние кај нас да дојде камионот да го собере ѓубрето. Зошто да одлагаме повеќе? Ќе ве молам да сватиме сериозна работа, не се работи за директор и за шефови во комуналното, него се работи за општи работници. Бидете сериозни и да го поминеме точка. Помилите ли се? Секој избрзано одлучување може да не се реши работата. Ние многу сме блиску до решавање на ситуацијата. Ако сметате сега да го дадете денеска на гласање, верувајте дека сигурно нема да помине. Баре по моје видување, некој што ја гледам ситуацијата, може би се лажа да каже гласањата. Само момент. Меѓутоа... Само момент. Да направиме пауза 5 минути, па... Гоце убаво вика, Гоце. Ама не, предлогот убаво, Гоце го вика. Што е, дека че се... Што добиваме од тоа? Што добиваме с тоа, ако одложиме? Не, не. Еве како предлог. Имаш ти предлог, значи, ќе даде од тие луѓе, едно да се разбереме. Значи, ќе дадеш некој кој што доаѓа тешко до екзистенција, човек, и го дадеш ти предлог, или петко, или еве листе, или е. Токму тоа е сега. Овака сега, оваквата донесена одлука, на терет ќе биде од самата политичка партија, кај што вака, ако не се постават работите, он ќе биде на удар. И градоначалникот ќе биде на удар, затоа што сите пет ќе му дојдат од тама на терет, при тоа, знаеш како, партиските војници не гледаат настрано тоа, тие ти викат, абе, јас сакам да бидам и готово. Може да направиме пауза од 5 минути? Да, не снимам, дали не снимаш? Снимам. Добро. Добро, значи токму, само ова, значи токму затоа велам, предлогот на директор на комуналното е добар. Ние ќе имаме во наредниот период до крајот на годината, ќе го донесеме планот да се работи за 2020-та, да може да го применува од јануари месец, ништо не е страшно тука. Може би и воопшто ќе нема наш предлог, меѓутоа фактот на постапување на решавање на некои работи треба да биде малку поинако. Инако не сме ние дека не треба, ите како треба. Сакаме утре да има ефикасност во работата. Ние знаеме дека во изминатиот период партиските војници беа нестручни, некомпетентни и затоа сега што е Министерството за информатичко општество, ако не се лажам, ако точно го изговорим, нека има проблем. Затоа донесува закон за прераспоредување на вработени кои што не се компетентни и стручни за нивните работни места. Сега, овде ка велиме дека и оваа работа има некоја специфика, иако е, нели? Благодарам. Некој уште да бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот по оваа точка. И предлагам оваа точка да ја оставиме за наредната седница. Кој е за овој предлог? Да се одложи за наредниот совет. 2, 4, 6. Кој е против? Двајца против, воздржани? 6. За да се одложи точката за наредната седница, двајца против. Венчо не гласа. Еден го нема. Не е тука. Еден точка 3. Предлог решение за давање на согласност на годишниот план за вработување на општина Росома за 2020 година. Отварам претрес по оваа точка.
Дали некој бара збор? Штовани советници, ви имате пред вас предлогот за годишен план за вработување за 2020 година. Со овој план ви предлагам ангажирање на 20 нови вработени и еден трансфер од една работна позиција на друга работна позиција. Се работи за во врска со двете вработувања. Едното е за местото предвидено со систематизација со правилникот, тоа е хигиеничар и место на хигиеничар кој е ангажиран, меѓутоа ангажиран е на одредено работно време и за уште едно работно место, помалку работник за општи и правни работи. Зошто ова овака? Ова е овака, бидејќи ако се сеќавате вие, јас ангажирав градежен инженер до пред месец дена, меѓутоа поради нерешениот статус на градежниот инженер и нерешениот статус во соправилникот, односно систематизацијата, тој се реши да се оди тука, бидејќи неговиот статус беше нерешен. Сега ние за да можеме да ангажираме дополнително инженер, градежен инженер, без кој општината, верувајте, не може стварно натаму да оде, потребни се високо образовани кадри, не само од областта на техничките науки, но и од областта на природни науки. Како редослед, како прв чекор кој што треба да го направиме, досегашната систематизација да ја, бидејќи имаме ние празни, непотполните места, како услов за да можеме да предвидиме ново работно место за градежен инженер или за било кое друго работно место е, мора да се потполнат овие позиции. Така да, а и со оглед на структурата на вработени кои што работат тука, структурата кои што работат тука, потребен е ангажман на помлади кадри кои би наследиле, односно би се обучиле и би можеле да продолжат успешно кога одредени лица тука од општината ќе отидат во пенсија. Имате во годишниот план, бидејќи минатиот пат на комисија не се разгледувало, на страна 7 можете да видите помлад соработник за општи и правни работи. И исто така на страна 7, хигиеничар, тоа се во едниот од одделението за правни и обшти работи, а другиот е од одделението за лер. Тука ви е дадена и колкава сума на пари ќе бидат потребни за кои што ние ги имаме, за да ги обезбедиме овие работни места. Меѓутоа имаме и потреба тука од други ангажмани, односно поместување на работници, тоа се во делот од финансите, конкретно на страна 3, помлад соработник за финансиско и сметководствени работи. Мораме да одиме натаму да го прошириме капацитетот на општината, за да можеме уште по-успешно да се справуваме со проблемите. Еве како што можете да видите дека оваа година администрацијата каква таква вработените тука, а јас сметам дека добро си ги завршија своите обврски, успеа едно 25 милиона денари да обезбедат преку разни апликации на разни институции. Добре. Дали некој друг бара збор? Добре.
значи од аспект на нели на тоа дека изминатава година имавме годишен план за вработување за во 2019 година. И таму имавме по основ на табела 2, ако не се лажам, не ми е тука примерокот. Повеќе или планирање на движење на кадар за следната година, во минатата година, за, мислам, односно за 2019 година. Тука многу, значи во ова табела многу ќе ми беше по-добро лично на мене и на општината, доколку, како што одговоривме со да, да го наведиме, значи преку распоредување, а не унапредување. Значи вие истиот човек, унапредувате таму, а ние цело време овде кај збориме одговорница дека недостасуваат клучни кадри за општината да може нормално да функционира. И пред се, тука на низа пати го споменувавме тој комунален редар или комунален инспектор, вака така, и многу ќе беше убаво ако овој беше со распоредување. Од ова работно место да го прераспоредевме на тоа работно место и да решевме од проблемите, бидејќи носевме одлуки, носевме недвижење на камиони потешки од 7, носевме ова, носевме тоа и гледаме хаос во селото, кој кај ќе му текне паркира вама таму, кога ќе го имавме тој комунален редар или комунален инспектор, и тоа е само едно од работите на комуналниот редар или комуналниот инспектор, кај што имаме и како работи со потреба за решавање на диви депони, решавање на недозволен ископ на песок, решавање на XX прашања кои што си изморивме и на минатата седница образложувајќи го овдека. Та дојдевме во ситуација, ние како советници, дополнителното наше време да го трашиме се со цел за да се надмине на дадени аномалии во оваа општина. За жал, таму во минатата година имаше 5 унапредувања, сега има едно е, ќе ми се налутат останатите кои што беа спомнати минатиот пат со напредување, сега селективна правда, мислам дека не е добро. Ако не повеќе, може. Не знам, значи не се сложува со ова, како што е. Чи ми беше мило и во табела 3. Цело време што ги спомнуваме тие кадри кои што не се компетентни или вработени без знаење или такви, или го држат местото, не извршуваат други активности, да беше ставено и одредена бројка овдека и тој трансфер во други институции да се направеше од таквите, да се ослободеше општината од таквите кадри, како што велите, нели Јовица така вели дека. А и јас викав. Да, добро, табела 4. Пензионирање рано е уште за 2 години, че има тука ќе стои цифра 2-3. Не е рано, а така. Е сега. Повторно ќе речам и овдека, наместо да се вработи помлад со работник во општи правни работи, да се вработеше лице кое што претходно зборев за тие намени. Пак во насока на тоа. Значи, за комунален редар, комунален инспектор, градежен таму што ти ја знам, ама при тоа треба да си обезбедите луѓе поддршка со, значи, систематизацијата на работните места. Значи, вие тоа го знаете, имате ваши колеги, кадри, сопартиски и така натаму, кои што може да ви помогнат во таа ситуација и да имате еден чист документ каде што непречено таквите кадри кои се неопходни за оваа општина ќе бидат поддржани и вработени во оваа општина. Морам да исклучам тука личноста која е за хигиеничар и текако сакам да дадам поддршка, меѓутоа ако беше ова направено така за да можам да дадам поддршка само за неа, сега нека не ми замери, значи со двете раце би дигнал за хигиеничарот, бидејќи постои потреба. Но, со оглед дека годишниот план се работи за повеќе, не сум во состојба, некојаш во некој близко време, доколку се постарат работите каде што би дошло она на гласање, како е посебно, со двете раци ќе крена, ќе дам поддршка. Благодарам. Благодарам. Благодарам.
Учителен Стојанов, очигледно е дека не се разбираме. За овие, вие предлози што ги давате, не е возможно да се реализира. Со постоечката систематизација, нема предвидено овакви позиции за кои што вие зборувате. За да можеме ние да предвидиме, да ја промениме систематизацијата, ние мора дел од постоечката систематизација да реализираме. Откако ќе реализираме дел од постоечката систематизација, тогаш дури можеме да предложиме промена на систематизацијата во кој што ќе ги вклучиме и овие позиции за кои што вие зборувате. Ние со постоечката систематизација немаме ни инспекторат, немаме ни комунални дејности, градежни инспектори и комунални дејности. Не можеме ние да ангажираме се овака како стојат работите. Само кратко уште еднаш, додека сте доволен се да ве прашам, и преку прераспоредување не можете? Значи во истата институција? Не може. Не може. Не можеме да одиме натаму, не можеме да мрдниме. Не можеме да ангажираме нити градежен инженер. Не ни дават работи од изгоре од Министерство за... Мора да постои начин се, а сега мора да постои. Ово е согласно законот. Ние не можеме да вработиме нешто што не е предвидено со систематизација. Кој не покриваме нас за градежен инспектор, за комунарен инспектор? Кавадарци. Ние имаме... Кавадарци, вика, не сте надлежни ви за Община Росма. Тоа треба да се посочи. Имаме документ, можам да го внесам да видите. Дали имаме договор? Ало, мислам, немајте на памет да зборувате работи кога не ни се нешто познато, познати. Тоа дали функционира или не функционира е една работа. Меѓутоа, ние имаме подпишено со Община Кавадарци за меѓуопштинска соработка во делот од инспекторатот. За комунални дејности, за градежен инспектор, за животна средина. А околу тоа колку функционира и како функционира, тоа е веќе друга работа. Значи имаме подпишено договор. И затоа кога нешто коментирате, повикате се на некој документ, дали е тоа така или не. Секако на документ. Да, така. Иначе имаме договор направено со Општина Кавадарци за меѓуопштинска соработка. Во оној дел, како што го спомнав се, тоа не е тема на овој разговор, околу сообраќајниот режим, повторно коментираме нешто што не ни е јасно. Направивме проект за сообраќајен режим, добивме одговор, работите се движат напред, меѓутоа од СВР Велес ни дадоа услов додека не го донесеме УПСОТ, односно урбанистичкиот план за село, тие не може да ни дадат дозвола за промена на сообраќајниот режим. Се ни е друго спремно. Чим ќе го донесеме урбанистичкиот план за село, автоматски можеме и сообраќајниот режим да го регулираме. Почитувам градоначалник. Бидејќи нешто не функционира во Општина Росман, можете како изговор, не како изговор, него како факт и реален факт да му го посочите, значи во надлежното министерство кое е надлежно за одобрување на предлог систематизациите кои што ги ми дадите навин. Од аспект на тоа, дека меѓуопштинската соработка не функционира, а имаме документ и ќе се повикаме. Значи, на еден, сега да не го именуваме овдека, каде што пишува дека не е надлежен, а фактички ви имате подпишано, односно Општината има подпишано, меѓуопштинска соработка во тој домен, во службите каде што Општина Росман ги нема. И сега што треба да настане хаос во Општина Росоман? За тие да не функционират, а ние да не можеме да не биде одобрена систематизација. Да се прашувам. Значи сега треба ли да ви го фотокопираме документот, еден од документите да ви фотокопираме, да видите дека меѓуопштинска соработка не постои во тој домен. Односно, јасно и децидно кажува дека не е надлежен да ги решава таквите спорови во Општина Росоман. Може ли со таквиот документ да посочите вие и да побарате итно, затоа што ќе настане хаос, а веќе е настанат во Росоман? Гледаме со дивиот ископ на Песо, гледаме со дивите депони при влезот на Росоман, при излезот на Росоман, влезот во Манастирец, не и с други места. Поставувавте табли и други работи.
луѓето свеста некојаш на луѓето не му работи доколку некој надлежен не му каже дека постоја санкции и мерки и така натаму. Но, затоа преку табела 2, преку прераспоредување, моментално можете тоа да го направите и да во оној дел кај што е најнеопходно, како што кажав за комунален инспектор или редар таму, да си беше лице прераспоредено од, значи, во, на ниво на истата институција. И истовремено, паралелно, да си барате од озгора врз основа на аргументи, а меѓу кои, ако треба, ќе ви го фотокопираме документот за нешто што не функционира, да ви се одобри, за да можете вие, односно ние, овдека како општина, да ги имаме таквите служби. Толку од мене. Очигледно дека не се разбираме. А, не можеме ние да работиме нешто што е спротивно на закон. Ако мислите дека ние не сме били во Министерство за информатичко општество, дека не сме воопшто прашале тоа, разговарале, веќе година и пол дена, ова ми е најтешкиот дел од работата. Нема, ти вика, додека не го регулираш, тоа нема промена на систематизација. Тоа е. Знаат тие, запознаени со сите проблеми ние што ги имаме и знаете ли што ни се случи? Ни пратија тука човек од една агенција за услуги, ни пратија човек од агенција за услуги да склучиме договор со човекот од агенција за одредени услуги, меѓу кои за градежен инспектор, за комунален инспектор, за инспектор за животна средина, за финансиски асистент и не се сеќавам што уште. Знаете ли како е тоа регулирано? 4.500 денари од предмет. И повторно, знаете ли кој ќе биде ангажиран? Повторно ќе биде ангажиран инспекторот од Кавадарц. Затоа што на некој од нашите вработени му понудија соработка за овој дел. Тоа може да му се предочи горе? Абе како не е предочено? Јас ќе ви викам, цело време тоа разговарам. Ако смета дека ваквата состојба му одговара, нека терат вака. Ние вакво не можеме годишен план за вработување да го поддржиме. А то, ако не можете, не морате. Дали некој друг бара збор? Бидејќи некој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог решението за давање на согласност на годишниот план за вработување на општина Росма за 2020 година го ставам на гласање. Ве молам кој е за. Против. Воздржани. 1.4. Предлог одлуки во однос на поднесени барања од правни и физички лица. Барање број 08-443/1 од 23.8. од ФК Росуман. Се барат финансиски средства за надпревар во Трета Македонска фудбалска лига Централен регион. Комисијата предлага одобрување на средства од 50.000 денари. Отворам претрес по оваа точка. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и точка ја ставам на гласање. Кој е за усвојување на предлогот на комисијата на ФК Росуман 83 да им се одобрат средства во иднос од 50.000 денари? Едногласно. 4.2. Односно барање 08-462/1 од 38 поднесено од Кошаркарски клуб Спортисим од Кавадарци. Се барат финансиски средства за котизација на надпревар во Втора Кошаркарска лига. Комисијата со 3 гласа за предлага Советот да донесе одлука за одобрување на финансиски средства во иднос од 30 денари. Отварам претрес по оваа. 30.000. 30.000. Отварам претрес по оваа точка. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претрес, точка да ставам на гласање. Кој е за овој предлог на комисијата? Едногласно.
Водност на барање 08-487 кроз 1 од 11.9. поднесено од страна на Ристе Ристевски, се барат финански средства за лекување. Комисијата со 3 гласа за донела одлука за добрување на финански средства во износ од 10.000 денари. Отворам претрес по ова точка, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претрес, точка да ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Втора точка. Предлог извештај на Комисијата за образование, култура, спорт и одбележување на празници и манифестација од одржаната седница на ден 20 септември 2019 година. Го молам председателот на комисијата да се произнесе. Уважаеми колеги советници, Комисијата за образование, култура, спорт и одбележување на празници и манифестации од одржана седница на ден 29.2019 година за Стоверот на Општина Роспан го донесува следното извештај. На седница на комисијата присуваа 3 члена на комисијата, а присутен беше и директорот на Општинското основно училиште Пери Паша Гросман. На седница на комисијата беа утврдени 2 точки на дневен ред, во однос на кои комисијата расправаше согласно незините надлежности и во наоднос во кои своите ставови и предлози ги доставаат во Стоверот на Општина Роспан во правномочна постапка. Точка 1. Во однос на прва точка од дневен ред, предлог решение за давање на согласност на годишното извештај за работа на Општинското основно училиште Пери Паша Гросман за учебната 2018-2019 година, по спроведената расправа за денето пояснување од страна на директорот на Општинското основно училиште Пери Паша Гросман, комисијата со 3 гласа за предлага својот да донесе решение за давање на годишното извештај за работа на Општинското основно училиште Пери Паша за учебната 2018-2019 година. Точка 2. Во однос на втора точка од дневен ред, предлог одлука за донесување на годишна програма за работа на Општинското основно училиште за учебната 2019-2020 година, по спроведената расправа и дадено пояснување од страна на директорката, комисијата со 3 гласа за предлага Советот да донесе одлуката за донесување на годишна програма за работа на основното општинско училиште за учебната 2019-2020 година. Комисијата предлага Советот да го усвои овој извештај во целост и донесе соодветните акти. Благодарам. Престо. Отворам претрес по оваа точка. Предлог решение за давање на согласност на годишниот извештај за работа на Општинското основно училиште Пери Паша Гросман за учебната 2018-2020 година. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и точка да ја ставам на гласање. Кој е за давање согласност на предлог решението за годишниот извештај за работа на Општинско основно училиште Пери Паша Гросман за учебната 2018-2019 година? Кој е за? Против? Воздржани? 8 за, 1 воздржан. Предлог одлука за донесување на годишната програма за работа на Општинско основно училиште Пери Паша Гросман за учебната 2019-2020 година. Отвора претрес по оваа точка, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и точка да ја ставам на гласање. Кој е за донесување на предлог одлука на годишната програма за развој за работа на Пери Паша Гросман за учебната 2019-2020 година? Против? Воздржани? 8-1. Предлог извештај на Комисијата за верификација, мандатни прашања, избори и именување од одржаната седница на ден 20 септември 2019 година. Го молам председателот да се произнесе. Почитувани медиуми, почитувани колеги советници, почитуван главначалник, како председател на Комисията за верификация, мандатни прашања, избори и именувања, ви го доловувам следниот извештај.
от одржаната седмица на 29.2019 година. Нова комисия бяха присутни дълица членови и дебатираше само на една точка и това. Предлог решение за разрешуване на един член на училищния отбор от основно училище Пере Тошев Росман, именуван от основачът, а по предходно бавяне от страна на директор на основното училище Пере Тошев от Росман. Комисията с 3 гласа за предлага Слово да донесе решение за разрешуване на членът на училищния отбор на основното училище Пере Тошев от Росман, лицето Юлиана Търгич Александрова, а що е съгласен с член 176 от Закона за основно образование. По пояснуване от правникът на общинската администрация, дека с новият закон за училищен отбор от 2 за образование, за основно образование от 2 членове, кои потекнува от Совета на община Росман, от ова година се намалува на 1. И затова е ова промена. Значи, комисията предлага Совета на община Росман да донесе заключок, с който биде усвоен ова извище. Благодаря. Благодаря. Отварям претрес по ова точка. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претрес со точка да ставам на гласање. Кој е за усвојување на предлог решението за разрешување на еден член од училишниот одбор од Обштинското основно училиште Пере Тошев Росман, кој е именуван од Обштината? Не избрав. Кој фале? Осум за. Против? Воздржан? Не, не, седум. За е да воздржам. Четврта точка. Предлог решение за давање на согласност на правилникот за изменување и дополнување на правилникот за систематизација на работните места во јавната општинска установа Детска градинка Праскич код Росуман. Отворам претрес по ова точка. Дали некој бара збор? Директор. Директор. Ајде, наредте директорки твојата точка, правилник за изменување на дополнување на правилникот за систематизација на работните места, па образложение кратко. Значи, промената се однесува само заради согласување со Законот за административни службеници. Оти, мислам дека имате истечот од законот, кај што пише дека треба да исполнуваат 180, треба да имат 180 кредити, а кај на систематизацијата стои 240 кредити. И заради тоа е само за да се усогласи за тоа ниво со Законот за административни службеници е направена промена. Се однесува само во тие член. Друга промена нема на претходната систематизација. Само за да се да не се, мислам да биде усогласен со законот, заради вака не е добро да стое во законот, во систематизацијата. Само тоа е. Тоа е промената. Тоа е промената, да, само во тој член. Друга промена нема, нигде на друго место. Добре, благодарам. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и точка да ја ставам на гласање. Кој е за усвојување на предлог решението за давање на согласност на правилникот за изменување и дополнување на правилникот за систематизација на работните места во Детската градинка Праскич кон Росу? Против? Воздржани? 3 воздржат, 6 за. Пета точка. Предлог одлука за донесување на годишната програма за работа на јавната општинска установа Детска градинка Праскичка, Општина Росма за воспитно образованата 2019-2020 година. Отворам претрес по оваа точка. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, кој заклучувам претрес со точка да ја ставам на гласање. Кој е за усвојување на предлог одлуката за донесување на годишната програма за работа на Детската градинка Праскичка? Кој е за?
против, воздржани, еден воздржан, 8 за. Шеста точка. Предлог програма за дополнување на програмата за изработување на урбанистички планови и локална урбанистичка планска документација. Отварам претрес по оваа точка. Оваа точка, да, имате предмет во материјалите. Парање, предмет. Само ви се предмет парање во? Да, да. Бара да се одобри само финансирање и изработка на локална урбанистичка планска документација со рамена Г2. Барањето е од Јого Транспорт. Јого Транспорт се прави? Да. Таа е легализирана. Има решение за предоставување на правен статус по легализирани сепарациите. Сега се готвува локална урбанистичка планска документација и изготвуваше пара. А која е таа? Јого Транспорт. А, да, Јого Транспорт. А, уважно, партер, боле шо е... Да, да. Под бензин. Да, старт, да најстарт се парати шо. Да. Та прво тут, после стоби мосту шо ти знаеш. Она со одлука на особото петлог на дата, легализирана. Сега изготвова широко на обличка. Ето, зашто го барабатам. Ми се бојаме за петлог, че гласно се парати. Контрадикторни ќе ли е? Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучува претресот и предлог програмата за дополнување. Зошто како предлог програма? Не може. Ние има програма за урбанистички планови, вакво да не се обијаме. И сега треба да дополниме, таму не е пишено, треба таа програма да дополни со ИО, само финансирање. Да го внесиме во програмата. Значи не може да изработува система од тоа ерго, не знам јало. Значи предлог програма за дополнување на програма за изработка на урбанистички планови и локална урбанистичка планска. Програма се менја со што? Програма се правила за изработка. Колку ти работи? Добро, претсто е заклучен, точка да ставам на гласање. Кој е за одобрување на оваа? Усвојување на ова барање, да се дополне програмата за изработка на урбанистички плански документации. Кој е за? Против? Воздржани? Двајца против, седом воздржани и еден за. Да. Седма точка. Седум, двајца против, седум воздржани. Седум се воздржани. Сам ќе ми живеја цар. Седма точка. Доставување на информации во врска со задолженијата за бесправна изградба на сепарација во Катастарска општина Сирково. Тоа е делот на дополнување на дневниот ред. Отварам претрес по оваа точка. Дали некој бара збор? Значи, почитувани, како предлагач за вонредната седница, еден од предлагачите бев и јас. Значи, на вонредната седница донесовме заклучоци со кои што и задолжихме, значи, административните работени во општината да ваквите заклучоци, односно нашите барања, да бидат доставени до надлежните министерства и во врска и со бесправно изградената сепарација, нели, да, а потоа и во втората точка и за бесправниот исход на територија на општина Росама. Па сакаме да добиеме информација за тоа што имаме ли повратни информации од доставените, нели, од доставената документација, до каде е стигната работата, значи
кои се одговорите на надлежните министерства, за да знаеме што понатаму да, како и ние како советници да делуваме во таа насока. Благодарам. Благодарам денес. Дали некој друг бара збор? Почитувани советници, во делот од заклучците од минатата седмица, можам да ви известам дека ние постапивме согласно тие заклучици и се обратихме до надлежните органи кои се занимаваат со оваа проблематика и добивме одговор од Министерство за економија и од Државен инспекторат за животна средина. Ево го Министерството за економија, ево го Министерство за живата средина, во која и едното и другото изјаснуваат како ненадлежни органи за вршење на инспекцијски надзор. Него чекаме одговор од Министерство за животна средина. Тие ни нема доставено одговор. Рековте Министерство за економија? Економија. И другото животна средина? Државен инспекторат за животна средина. Mm-hmm. Значи сега директно од информација од? Од Министерство за животна средина. Од таму немаме добиено повратен, повратен информација. Значи... А тоа е, пошто беше еден од иницијаторите, веќе дека на председател му се достави. Од економија, да, од економија да, го имамо, а во другото го немаме. Од Министерство за економија го добив. Кој е контрадикторно се? Значи, ево лака да посочим врз основа на доставената. Почитувани советници, значи, Обштината доставила, односно заклучокот го доставила до Министерството за економија и сега, тие враќаат до Обштина Росуман, значи, во врска со бројот нашиот број 08-467-715-9-2019, известување и Министерството за економија вели во врска со вашиот допис заведен во Министерството за економија под број 24-43-73-1 од 10-9-2019 кој се однесува на заклучуци на Советот на Обштина Росоман во однос на бесправно изградена сепарација во КО Сирково и бесправен ископ на песок. И понатаму продолжуваат. Имајќи во предвид дека дописот се однесува на бесправен ископ на песок од речното корито и за истото надлежно е Министерството за животна средина, укажуваме дека предметниот допис е препратен до Државниот инспекторат за животна средина како орган надлежен за вршење на инспекцијски надзор. По извршениот надзор благодариме ќе бидете известени од нивна страна. Значи, надлежноста се знае дека за животна средина и сега Државниот инспекторат за животна средина, значи, врз основа на, нели, на нашето барање, доставува предмет и известување. И вели, почитувани, во врска со вашиот предмет, број 08-476-76 од 5.9.2019 година, препратено од страна на Министерството, заведено во архивата на Државниот инспекторат за животна средина на 17.9.2019 година, број 03-958-7, кој се однесува на издадени документи и дозволи од страна на институции и јавни предпријатија наведени во двата заклучици на Советот на Обштина Росоман, ви известуваме дека поради тоа што Државниот инспекторат за животна средина не поседува такви документи, односно не ги издава истите, барањето го има препратено до Министерството за животна средина и простовно планирање на понатамошно постапување како надлежен орган за издавање на дозволи. За да Државниот инспекторат малку избегне од ситуацијата, а го припрати до Министерството за животна средина, но ќе видиме во понатамошниот тек што ќе се случи од самото Министерство, какви изведување, па се изгледа дека работата ќе се заплетка, ама на крајот ќе се оплетка.
не може постојано да ја префрла топката од една страна на друга. Ние нема да застанеме како советници овдека. Значи, истиот одговор ќе биде сигурно и по втората точка за бесправен ископ на песок. Значи, дали понатаму ќе свикаме наредна воредна седница во следниот месец и притоа ќе појачаме малку, значи, медиумската посетеност овдека и покана од повисоки инстанции, каде што ваквите дописи и следните дописи кои што ги очекуваме од Водостопанство на Република Македонија, од јавното предпријатие за стопанисување за пасишта и кои беа наведени, значи ќе очекуваме на редниот период и таквите документи дали ќе стигнат. Доколку не стигнат, а врз основа на архивата од општина Росоман, сето тоа ќе го презентираме малку и јавноста да биде запозната и да видиме овој лабиринт дали има крај или нема крај. Затоа, уште една нужност и апел до вас како советници, да ова последната точка, девета точка, да ја поддржите, се со цел, полека-полека, на ваквите, да му дадеме сериозност на проблемот, кој што настанал на самото речно корито, односно на реката Црна, и да не им дозволиме на луѓето кои што досега правиле злоупотреби и узурпации, односно бесправни искупи и ред други работи, и действие на речното корито за секојаш да биде завршено во општина Росоман. Благодарам. Дали некој друг разговор? Пошто е во... Нема гласање, ова е информација, само информација за, за поната мощно наше делување, да видиме, да? Последната си е друга сега, ова две. Последната точка, односно таа точка, ја ќе ви кажам нешто. Ви кажам, информирав на 23 септември бев на состанок с председателите на општина, на советите. Осмата за песок, тоа се во песок, да. Проблемот со бесправен ископ на песок, нелегален ископ на песок, го имат, да не речам, сите општини каде што има речни корита и за жал проблемот е голем секаде во сите општини. Меѓутоа, што е специфично, специфично или како да кажам, не знам, како проблематично, не е ни проблем, ни специфика, него државата располага со речните корита, со водите. И сега предлог на советниците, на председателите на советите во Скопје, што беме на состанокот на UNDP, беше да се даде предлог, да, да, водостопанство, да, нормално, да се даде предлог до владата, значи речните корита да им се дадат на стопанисување на општините. Е, сега, дали ќе биде тоа и кога ќе биде, никој не знае. А ние да се аптереме нашата работа како советници, колку можеме и што можеме. Јас само да ви пренесам информација за тоа што истата точка беше таму, за животна заштита на животна средина, баш како проблем. Со промена речни корита, со мочуришта, со бари, со депони потенцијални и се живо. Девета точка. Предлог одлука за определување на реката Црна на територијата на општина Росоман за заштитна зона. Дали ние ова можеме да го тераме како одлука или повторно да биде како барање, да, како некое барање да биде подобно. Па барање тука, ја че се се, јас сум предлагачот, оставите ме ја да кажам там како се барање, че да гаѓаме што да правиме. Тука пишува што да направиме. Значи, отвораш претрес по точката. Отворам претрес по оваа точка, само сакав малце на допомување за тоа. О, точно е, валјда е точно запишано. Предлог одлука за определување на реката Црна на територијата на општина Росма за заштитна зона. Така беше точно барањето. Да. Напишано. Може. Точката, може. Може. Почитувани, за да не нагаѓаме вака или така, законодавецот јасно го предвидел тоа во Законот за води. И тука пишува дека, вика, одлука за потреба од определување на заштитна зона во смисла на ставот 1 од овој член ја донесува Советот на општините, Советот на општините, општините во градот Скопје и градот Скопје. Значи, ништо не е проблематично тука, само треба да се донесе, значи, одлука за потреба од определување на заштитна зона на реката Црна на територијата на општина Росоман. Зошто ова го бараме? Го бараме од аспект на тоа дека и во новоредната седница
и на денешната расправа на дел од точките кои што беа предложени на дневниот ред, настанат е обшт хаос на самото речно корито на реката Црна. Значи, видливо се уништува бреговите, се уништува речното корито, се уништуваат растителниот и животинскиот свет, се уништуваат и подземните води. Значи, еден цел спој на негативни работи кои се случуваат од сите тие действија кои се извршуваат на реката Црна. И од тој аспект, значи, нана за 50-60 години се соочуваме со овој проблем. Крајно време, малку потрезвено да размислиме и полека да ја отпочнеме постапката реката Црна да си го добие статусот на заштитена зона. Доста беше, мислам дека доста се изнесе и се уништи на таа река, да не дозволиме да биде до крај. Законот ни го дозволува тоа, ние само треба да кренеме рака и да ја донесеме оваа одлука, и понатаму таквата одлука ќе води до надлежните министерства, каде што ќе биде потврдена се во насока за понатамошно нивно делување во определување на дадени работи кои се во нивна надлежност за заштитената зона, значи со одбележување, со поставување на други работи и така натаму и така натаму. Доколку нели сакате да го видите ова, значи можам да ви го фотокопирам пред да крените раката, да го погледнете тоа дека е подкрепено врз основа на законска основа и со тоа да ја донесеме оваа одлука. Дали има потреба од фотокопирање на член 96 став 1 и 2? Сакате ли фотокопија од законот? Не. Благодарам. Повеле градоначалник. Јас би сакал во контекст на овој предлог што го дава советникот Стојанов, ски да кажам дека сите оние забелешки кои ги кажа во делот од загрозување на животната средина стојат. Меѓутоа, според Закон за заштита на природата, во член 92, заштитени предели и повеќе најмински подручја за заштитени подручја ги прогласува владата на Република Македонија. Тоа сакам само да кажам, а ништо друго. Не е спорно тоа вие што го цитиравте, но работите од негде мора да почнат. Значи, ние треба да ја донесеме одлуката за понатаму и да се имплементира. Значи, наше е ние да го донесеме. Да почнеме постапката, а понатаму другите институции кои што вели. Еве, вели вака сега. Послушаме само вака само. Ај се малку подалеку да го исчитаме. Определување на заштитени зони. Влада на Република Македонија ги определува заштитните зони за водни тела наменети за консумирање од страна на човекот на предлог на министерот кој раководи со органот на државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на здравството, и министерот кој раководи со органот на државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на животна средина. Точка 2. Заштитените зони за водните тела, означени како води за рекреација, вклучувајќи ги водите за капење, на предлог на министерот кој раководи со органот на Државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на здравството, и министерот кој раководи со органот на Државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на животна средина. Точка 3. Заштитните зони кои се чувствителни на нитрати, на предлог на министерот кој раководи со органот на Државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на животна средина, министерот кој раководи со органот на Државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на здравство, и министерот кој раководи со органот на Државната управа, надлежен за вршење на работите од областа на земјоделството. Точка 4. Водните тела кои се чувствителни на испуштање на урбани отпадни води како заштитни зони, на предлог на министер кој раководи со органот на Државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на животна средина, министерот кој раководи со органот на Државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на земјоделството, и министерот кој раководи со органот на Државна управа, надлежен за вршење на работите од областа на здравството. Значи, став 1.5,
Областите определени како заштитено природно наследство, каде што одржувањето и подобрувањето на состојбите на водите е значаен фактор на предлог на министерот кој раководи со органот на државна управа надлежен за вршење на работите од областта на животна средина и став 1.6 зоните наменети за заштита на растителниот и животинските, на растителните и животинските видови кои живеат или се зависни од вода, а се економски значени на предлог на министер кој раководи со органот на државна управа надлежен за вршење на работите од областта на животната средина и министерот кој раководи со органот на државна управа надлежен за вршење на работите од областта на шумарството. Значи ова беше став 1. Е сега под став 2 општините во градот Скопје и градот Скопје може да укажат на органот на државна управа надлежен за вршење на работите од областта на животна средина за потребата од определување на заштитни на заштитна зона во смисла на ставот 1 од овој член. Одлука за потреба од определување на заштитна зона во смисла на ставот 1 од овој член ја донесува Советот на општината, општините во градот Скопје и градот Скопје. Го јасно кажано, значи ние да донесеме одлука на тоа ние треба да ја спроведеме. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот, точка да ја ставам на гласање. Кој е за предлог одлуката за определување на реката Црна на територијата на општина Росма за заштитна зона? Потреба од определување на реката Црна на територијата на општина Росма за заштитна зона. Одлука да донесеш дека е тоа, тоа е само како инициатива. Ама реков јас, одлука од потреба се. Мислам, ако на тоа ви шитам јас. И само што јас министер, аманманот се одбил. Да. Ако си е... Ние да пробаме, Боже. Не, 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 сега ти за значи, одлука за потреба за од потреба за определување на реката Црна територијата на општина Росма за заштитна зона. Да. Кој е за овој предлог? 8 за. Едногласно, фактички не. Предлог одлука за потреба од определување, да. Со ова исцрпен денешниот дневен ред, ви благодарам на присуството и се гледаме на редниот пат.